Почитувани граѓани, би сакал да ве поздравам сите на последниот ден од изборната кампања, да ви заблагодарам на вниманието, но и да ви честитам на трпението кое го имавте во изминатите денови, исполнети со изборни ветувања, многу посети, митинзи. Воедно во името на кандидатите за советници од Социјалдемократска партија Социјална правда, би сакал да ве се извинам доколку на било каков начин во овој период ве онеспокоивме. Нашите намери беа чесни, впрочем тоа го препозна и голем број луѓе кои секојдневно во се поголем број ни се приклучуваат и ни даваат поддршка. За сите овие луѓе кои се одважија во овој црн-бел свет да застанат за нас, по своја волја, без никаков притисок и уцени, можам со право да кажам дека од денес имат уште еден епитет во своите карактерни особини, а тоа е храброста и самостојност во одлучувањето. Им честитам за тоа, го има целото право да се чувствуваат посебни и различни. Влеговме во овие избори бидејќи сметавме дека имаме што да понудиме, ја споивме младоста и искуството, изработивме програма и понудивме низа решенија кои ги тангираат проблемите на граѓаните на општина Куманово. Ја ставивме на располагање нашата стручност и професионалност во остварување на истата. Во изминатите неколку денови водевме позитивна кампања, скромно, со наши лични средства, без спонзори и без донации, но искрено и од срце. И она што е најважно, со луѓе кои имаат силен мотив да работат и несебично да го дадат својот придонес. Добро знаеме дека на кумановчани им е преку глава од политика во време кога едвај се врзува крај со крај. Во време кога им се потценува интелигенцијата, се гази по нивното достоинство, во време на кога граѓаниното е само бројка, алатка за покажување на сила и моќ. Па затоа не сакавме премногу да ве заморуваме со нашите идеи и предлози за подобар живот и да навлегуваме во вашиот личен и семеен живот. Впрочем, оние кои не следеле во изминатите мандати, имале прилика да се уверат во нашиот пристап во работата, кој е секогаш воден од најдобрите и најважните интереси на граѓаните. Ги чувствуваме проблемите на граѓаните, затоа што тоа се и наши проблеми. Нашата кампања не трае две недели. Наша кампања за подобар живот и социјална правда нема временски рокови. Тоа се одвива и ќе се одвива во континуитет, без прекин, ќе продолжи и понатаму. Затоа, почитувани граѓани, доколку во нас ги препознавате нашите претставници во највисокото претставничко тело на градот, органот каде што се донесуваат одлуки за вашиот град, заокружете го бројот 25 на гласачко ливче за советници на општина Куманово. Вашиот глас е наша одговорност да останеме блиски со вас, да ги послушаме вашите проблеми, предлози и идеи во секое време и да се залагаме за иницирање на решенија за истите во рамките на Советот на општина Куманово. Ви благодариме на вашата доверба и ветуваме дека истата ќе ја оправдаме. На крај, почитувани граѓани, дозволете ни на сите млади брачни партнери им го честитам Денот на младите, со желба да има среќен, вечен, плоден и толерантен брак. Воедно на нивните родители и најблиски им посакувам убаво расположение, како и лична и семејна среќа. Среќно!